Бесплатни вакцини против сезонскиот грип за граѓаните со над 65 годишна возраст, кои примаат пензии до македонскиот просек или под него, се вели во информацијата од Министерството за здравство. За таа пригода наменити се 28.000 дози од предвидените 48.000 наменети за оваа сезона. Цената на останатите 20.000 вакцини ќе биде повисока од досегашните 400 денари, бидејќи годинава ќе се аплицираат четиривалентни наместо досегашниот тип на тривалентна вакцина. Новиот тип на вакцини е во согласност со препораката на Светската здравствена организација и Европската медицинска агенција. Од надлежното министерство појаснуваат, за оваа постапка се издвоени 13,3 милиони денари. Новина во овогодишната акција на превентивно вакцинирање на граѓаните против сезонскиот грип е и промената на тајмингот на вакцинирање. Истиот е детерминиран за крајот на октомври, а не како досега во неговата средина. Лани против сезонскиот грип на македонскиот исток се вакцинирале 4000 граѓани, од кои 1700 штипјани. За илустрација, лани во Кочани се вакцинирале 900 граѓани, во Делчево и Македонска Каменица 500, во Виница 450, Берово 100 граѓани помалку, 350, и во Пехчево 200. Инаку, најголем број на дози од вакцините ќе се испорачаат во Скопје, 10.000, за Штип дополнително ќе биде утврден бројот на вакцини.